Ја за позив на ову школу сам пресретна да поново сораđujem sa vama, дијелит знање и размjenjivат знање sa ljudima ovima koji su lokalni ovdje. Taj sadržaj sam izabrala zato jer to je kombinacija radionica La Voce Nostre i dijelić Vie Negative. Oba dvije radionice su meni dosta pomogle da razvijem svoj performativni jezik, pa i sebe isto kao osobu. Grupa je dosta raznolika i mislim da je to uvijek dobro da dolaze iz različitih područja, tako da pokrivamo sve jer je to isto dosta bitno da razumemo šta različiti ljudi razumiju kad nešto gledaju. Групата е прекрасна, како некој што не е толку екстровертен. За многу кратко време успеавме онака сите да се синхронизираме и се најдовме, иако доаѓаме со различни позадини. Имаме различни струки, различни професии, различна пракса. Сите имаме некои заеднички нишки и комуникации и се запознаваме меѓу себе си многу и на едно духовно ниво и телесно ниво. За сега ова е едно баш трансформативно искуство за мене, затоа што некако не само што си ги продлабочувам знаењата за некои теми што ме интересираат, туку имам простори да однаучам некои пракси и уверувања, да се опуштам малку и тоа да го направам не само креативно и критички, туку и малку по-телесно и емотивно. Групата е фантастична. Ја мислам дека ваква комбинација на луѓе просто скоро невозможно да ги собереш, како да сме се договориле онака со сличен сензибилитет. Знаев дека програмата ќе биде многу добра, според тоа што го прочитав пред да дојдам. Ама сега кога сум веќе дел од процесот, мислам дека ги надмина сите очекувања. Голем дел од групата нема такво искуство, а некако за пола саат направивме некаков проект кој сакаше да даде некаква и политичка порака и порака која може слободно да се толкува. Ова беше некако поинако, ме радува поприлично. Најголемата задача ми беше да бидам искрена со она што го работам како уметник во последниот период и тоа беше кореографирање контрадикции. И така дојдов, го спремив и го дадов максимално, со тоа што и го ја донесов групата, колективот го донесов во прашање. Односно како се кореографираат контрадикции, односно како колективот или групата носи некои одлуки и веднаш контрадикциите дојдоа во прв план. Луѓето се од различни дисциплини и генерации и просто интересно да видиш како размислуваат колегите од други бранши, од други генерации. Ова е многу важно. Тоа го правите заради тоа што дава рамка и контекст да истражуваме некои работи кои нашето секојдневие во институционален театар, па дури на независна сцена го немаме како луксус. Беше идеална работилница пошто е повеќе насочена кон танц, повеќе на движење, што многу ми се допадна и ми отвори некои нови фолдери во мозокот. I had great 3 days so far with a group of participants, and it was amazing how open they've been. The content that I offered in this workshop is like a research topic I've been dealing with for a long time, and it's on questions of care and reproductive labor in relation to the performing arts.
And I think in some way it's like a universal theme. The way I work is also to introduce feminist theories and confront them with different practices. And for me, this is part of feminist practice in the arts to really create space for critical thinking. Ако барем третина учесниците се среќни како што сум јас среќна секој ден додека сме ова, мислам дека дури сосема доволно. Цело време се штипкам и си мислам дека требаше малку само да се воздржиме пред да велиме дека ова е најдоброто нешто што ни се случило, дека е многу добро, дека програмски е многу добро, дека групата е многу добра. Навистина мислам дека искуството оваа година дополнително не обврзува да ова расте и не само да се одржува и во следната, туку практично и да расте. Пресреќни сме со оваа група која на еден така спонтан начин толку многу брзо се поврза и јас искрено се надевам дека меѓу себе освен овие некои приватни релации што се воспоставија на толку еден убав, пријателски, грижлив начин, дека меѓу себе препознаваат и некои нови професионални релации кои ќе се прават и на тој начин практично оваа школа ќе го направи тоа за што е создадена, тоа е да ја зајакне локалната независна сцена.